За вашето утрешно мени, како главно јадење ви предлагаме да подготвите филувана јагнешка плешка. За подготовка на ова јадење за четири лица, потребни ви се следниве производи: една јагнешка плешка, 70 грама путер, еден корен од пашканат, 100 грама свински црн дроб, 250 грама мелено јунешко месо, една лажица копар, 100 грама ориз, една главица кромид, еден лимон, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 100 минути. Во тенџере со зовриена вода на оган го ставаме оризот да се вари. Половина главица кромид ситно ја сечкаме. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. Во тавата додаваме и половина од путерот. Потоа во тавата го додаваме и сечканиот кромид. Црниот дроб го сечкаме на парчиња. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме парчињата црн дроб. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Откако црниот дроб ќе се испржи, ја тргаме тавата од оган. Тенџерето со полуварениот ориз го тргаме од оган. Потоа содржината од тенџерето ја истураме во цеделка. Исцедениот ориз го додаваме во тавата за пржење. Во тавата го додаваме и меленото месо. Зачинуваме со копар. Промешуваме. Засекувајќи со нож под ребрата во јагнешката плешка, формираме џеб. Џебот го полниме со филот од тавата за пржење. Потоа наполнетата плешка ја зацврстуваме со готварски конец. Тавата за печење ја попрскуваме со масло. Ја ставаме плешката во тавата. Врз плешката го ставаме преостанатиот путер. Преостанатата половина главица кромид ја сечкаме на покрупни парчиња. Ја додаваме во тавата. Потоа го сечкаме коренот од пашканат и го додаваме во тавата. Неколку парчиња корен од пашканат забодуваме во филот со кој е полнета плешката. Лимонот го сечеме на половина и го цедиме во цеделка. Со лимоновиот сок ја преливаме плешката. Потоа во тавата налеваме 200 милилитри вода. Додаваме и масло во тавата. Наросуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 80 минути на температура од 200 степени. За време на печењето плешката ја превртуваме во тавата. Ја вадиме тавата од рерна. Потоа ја вадиме плешката од тавата и ја ставаме на даската за сечење. Со готварски ножици го отстрануваме конецот. Плешката ја ставаме на чинија за сервирање. На чинијата ставаме и два листа зелена салата. Доматот го лупиме во круг. Од лушпата формираме цвет. Потоа цветот го ставаме врз едниот лист зелена салата. На чинијата ставаме и четири млади кромитчиња. Со две кришки домат врз другиот лист зелена салата ја завршуваме декорацијата на филуваната јагнешка плешка. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино Мерло со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.